Здраво, јас сум Јана, дел од Partnerships тимот на Brainstar и денес можам со гордост да кажам дека успеавме да го креираме најголемиот хакатон на Балканот. Извинатиот викенд по нашите простори 150 студенти креираа решение насловено BridMod. Ова решение ќе му помогне на градот да се справи со еден корлив проблем, а тоа е загадувањето на воздух. Горди сме на сите наши студенти што овој викенд инвестираа 49 цели часа на напорна работа на ова решение. Тие се тие кои што ќе ја направат промената понатаму. Сакаме да ги поканиме сите организации кои што сакаат да направат вистинска промена, да ни се обратат и заедно со нашите студенти да постигнат истата.